Во 2012 година, владата на ВМРО-ДПМНЕ дала концесија и потпишала договор за изградба на мини хидроцентрали на вратничката река Ракита, без да го информира и да се консултира со местното население, не само од Вратница, туку и од соседните населени места. Овие луѓе, обединети од повеќе околни села, останаа истрајни во својата борба неколку години. Ние, како партија, го слушнавме нивниот глас и градењето на мини хидроцентралите е времено стопирано. Со прогласување на Шара за национален парк ќе го забраниме секое експлоатирање на природните богатства, од криволовот и риболовот, непланската дива сеча на дрва за огрев, до градење на мини хидроцентрали и секакви дивоградби. Ќе може само да се развива планинскиот туризам со строго утврдени критериуми. И нормално, ќе овозможиме планско зафаќање на водата за пиење, без да се наруши биодиверзитетот.